Добре во За или против? Јас сум Лјупчо Светановски, мој денешни гости се Презвитер Ивица Тодоров, Македонска православна црква, Охридска архиепископија, Дело од то до дома. Добре дојде. Благодарам, Лјупчо, на поканата. Томче Ширков, член на председателството на Родина, македонски активист. Добре дојде. Добре, бе, најдов, благодарам на поканата. Тема на денешната емисија се народниот собир на МПЦО против новите закони за родова еднаквост и матична евиденција. Предлагам, како интро, да го погледнеме токму интегралното обраќање и повикот на светиот архиерејски синот на МПЦО со секако изјавата на неговото преосвештенство архиепископ... Важенство. Важенство архиепископот господин господин Стефан. Предлагам да го видиме видеото како интро за разговорот што следува. Светиот Архиерејски синот на Македонската православна црква Охридска архиепископија ве повикува на сенароден народен собир против законот за родова еднаквост и законот за матична евиденција. Возлюбени секој од нас, но и сите заедно имаме света должност. Она што сме го примиле и наследиле од нашите предци, и како посебност, и како се човечко наследство и предание, да го продолжиме и да им го оставиме на поколенијата по нас. Со тоа го чуваме не само минатото, туку обезбедуваме и иднина, како припадници и на својот народ, и на обшточовечката заедница. Бранејте ги и чувајте ги достоинствено тие придобивки, ќе ги исполниме своите обврски и кон Бога, и кон својот род. Четврток, 29. јуни во 18 часот, пред Соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје. Имаме должност. Отец Ивица, зборуваме за сенароден собир на МПЦОА. После подолго време се организира вакво нешто кои се причините за па јас э, мислам дека воопшто никогаш не се ни организирал ваков тип на протест так. да лити средби но протест э, не и кога веќе дојдовме до тој момент да правиме протест значи причината е многу сериозна Штом сиот э, свет синот на македонската православна црква охридска архиепископија застана позади овој протест и ги повика сите свој верни чеда, како членовите на црквата, така и сите граѓани на нашата Македонија, да реагираме против предлог законот за родова еднаквост и законот за матична евиденција. Зошто да реагираме против? Затоа што со овие два предлога сериозно се нарушува, сериозно, значи дури јас можам да кажам корено се разрушува, суштински се разрушува она што ние го разбираме како традиција, а, како вековно животно искуство, како тоа што е, е пол, што е род, што е машко, што е женско, што е брак, што е семејство, како до здраво потомство, како до е, здрав народ, прогресивен и така натаму. Значи особено со воведување на а, предлог законот за родова еднаквост, во кој се внесува а, родот, онака како што тоа го разбира родовата идеологија, значи тие по род подразбираат, и јас ке прочитам тука за да не се случи да говорам нешто од себе, значи како што пишува во предлог законот. Значи, тие вака го дефинирале родот родовиот идентитет се однесува на внатрешното индивидуално доживување на собствениот род, што секое лице длабоко го чувствува за себе, што можа, што може и не мора да се на полот што му е определен при како и личното доживување на собственото тело и поинакво изразување на родот, вклучително име, облека, говор, манери и така натаму. И сега, што тоа значи во реалност? Во реалност значи вака. Некоја индивидуа од машки пол може би, може себе си, значи да се доживува како жена, може себе си да се доживува нешто различно од маш и жена, може би себе си да се доживува како нешто од анималниот свет, Може би нешто може себеси се да се доживува како нешто од вегетативниот свет, може нешто да се, може себеси се да се доживува како нешто абстрактно, умислено или само себе исквантузирано и создадено. Во самиот тум, значи подрод, и, и затоа е во предлог законот за родова еднаквост не се дефинирани колку рода има, значи по логиката на оваа идеологија секој човек може во конкретната реалност во која живееме, себе субјективно да се доживее како што сака, и сега тоа своје доживување, тоа е она што тие го подразбират под род, джендер, и сега тоа негово доживување, како што тој себе се се доживува, или таа, или тоа, а, или тој идентитет, или таа индивидуал не е битно, има тука многу термини, и сега, Тоа субјективно лично доживување државата треба да го прифати, да го озакони преку законот за матична евиденција да да се тој е негов род да биде запишан во личната карта при што кога се чита сериозно законот за родова еднаквост се гледа дека а, има еден куп лејада, ова закони преку законот за антидискриминација кои треба овие луѓе кои што се доживуваат вакви вак, вака како што се доживуваат да бидат заштитени од останатиот дел од општеството. Е сега зошто е тоа така? Затоа што кога како што ние гледаме, а тоа веќе на запад реално се случува и тоа ова со сериозни реакции на, на многу сериозни луѓе кои ја увидува целата оваа промашеност на родовата идеологија и реагираат во однос на тоа. Е сега, кога во една реалност наша, секој секој не на реалност ќе се појавуваат луѓе кои ќе се доживуваат така како што се доживуваат, ние останатите кои ја прифаќаме реалноста таква како што е, кои ја прифаќаме традицијата таква како што е, кои ја прифаќаме вистината за тоа што е пол, што е род, што е брак, што е семејство и така натаму, треба сега ние да бидеме поставени во таа ситуација да ја прифаќаме таа нивна субјективност и умисленост како нешто објективно со сите последици за останатиот дел на општеството особено ја се надевам дека во останатиот дел на на емисијата особено ќе преговориме за тоа кои се последици, пошто тука е најсериозниот момент. Е, уште овој момент а, а, а во членот 23 во точката 5 кај што се говори, за активностите на Комисијата за родова еднаквост во Собранијето. Внимавајте што пишува. Се покренуват иницијативи и се промовират активности за обштествени и културни промени со цел искоренување на предрасудите, стереотипите, обичаите, традициите и сите други штетни практики во остварување на родовата еднаквост. Што тоа значи? Дека полека, значи преку по законување на овој закон, полека, но сигурно, преко ова идеологија, ќе се разрушува реалноста на нашата традиција, реалноста на животното и лјудогодишно искуство на човештвото, самата македонска традиција, самите нешта што ние сме ги изградиле низ вековите. Сите тие нешта, они ги доживуваат како предрасуди и стереотипи и сиот тој реален пристап на животот, ние ќе бидеме принудени по логиката на овој предлог закон да го минуваме, затоа што ако не го минуваме, сето тоа ќе биде разбрано како дискриминација на оние што се чувствуваат така како што сака да се чувствуваат, а тоа го законува државата. Томче, долги години го истражувате овој терен. Дали всушност станува збор за полова еднаквост, или односно родова еднаквост, дали станува збор за еднаквост или сепак целата е малку поинаква за скривање на нешто може? Да, да, целата е многу поинаква, не малку. Фактички станува збор за за скривање, па ако е можно и поништување, губење на самото поимање на разликата помеѓу пол и род. Uh, и uh, кога станува збор конкретно, uh, овие закони, да речеме оваа групација луѓе, заговараат uh, родова еднаквост. Меѓутоа, внимавајте, uh, не може да постои родова еднаквост, затоа што еве да земем и само жената, бидејќи тие сметат, тоа е век импутација, uh, наметнуваат, еден вид на наметнување, дека жената е загрозена, жената нема права, жената треба пошироки права и така натаму, затоа ќе ја земам за пример жената. Uh, ние не можеме да зборуваме ни за еднаквост помеѓу жени. Вие имате, на пример, uh, чисто физички, жена висока метар и 60 и жена висока метар 90. Имате жена тешка 40 килограми и жена тешка 90 килограми. Имате жена што може да подигне 5 килограми и жена што може да подигне 100 килограми. И uh, затоа не можеме да стане збори, ако сакате интелектуално. Има жена која што има IQ 90, има жена која што има IQ 140, има жена која што работи чистачка, не знам, чува овци, има жена која што е космонаут. А значи, за еднаквост не може да стане збор а, ни кај, а женскиот пол. А камо ли да споредиме маши и жена? Значи, колку и да се труди жената, не може да постигне э, агилноста и физичката сила и спремност на мажот. Колку и да се труди жената, не може, например, во некој спорт, ебе, во кошарка, да постигне резултати или во пливање како мажот. Э, а, за разлика од тоа, колку и да се труди мажот, не може да постигне интуитивноста, сензуалноста на жената. Зошто се вика мајчински инстинкт? Зошто се вика женска интуиција? Мажот тоа колку и да се труди не може да го постигне. И затоа а, станува збор а, тоа многу паметни луѓе и многу одамна е тоа, мислам дека уште пред два века се некој, а пред еден век сигурно во 20 век е донесени низа цела палета на одлуки меѓународни и така натаму со којшто станува збор за рамноправност меѓу половите. Значи треба да бидат рамноправни, односно да имаат рамни права, а не може да бидат еднакви. И сега тука кога доаѓаме кај рамноправноста, многу интересен момент е дека тие велат е па да, рамноправни, ама а, црквата им забранува рамноправност, црквата угнетува жената и така натаму, што е тотален спин и тотална невистина, затоа што ово, го знаат голем број гледачите, меѓутоа не е лошо да повториме. Црквата е првата, односно конкретно Христос Нашиот Господ Бог Христос прв ја има воведено рамноправноста помеѓу мажот и жената. До тогаш владеар во владетелско општество жената се смета за крајно подчинета малтен еден витроп. Христос лично ја поистоветува жената и машот. А подоцна, светите... И, и поставува равноправен однос Ете и пред так. Бога и во обштеството. Ете така. И подоцна, а, апостолите, а подоцни и светите оци, а, го одигруват клучниот дел за да жената постане равноправна во обштеството. И да речеме, во најонија, во среден мрачен век, вие имате, пример, или, например, малку подоц на 15-16 век, имате свети оци кои што упорно инсистирале дека машот и жената се равноправни. Uh, и кога на пример конкретно мислам Серафим Саровски кога го прашуваат зошто е жената од реброто на јавна проповед. Тоа објаснува жената е од реброто зато, за да биде uh, секој пат поред мажот, затоа е еднаква со него uh, во смисол на рамноправност. Не е вика од стапалото uh, за да не ја гази мажот. Меѓутоа не е ни од главата за да му биде глава на мажот, него е од реброто од неговата средина од неговата целоисходност за да биде еднаква со него во тој смисол е еднаквост, значи во смисол на рамноправност. Меѓутоа, за жал, а, сега се оди на тоа а, дека тоа е еден вид на современо богоборство, класично богоборство, тоа го викаат антитеизам, меѓутоа антитеизам е збор кој што е тешко разбирали за нашиот широк аудиторија. затоа да објасниме, тоа е класично богоборство, ниф смета, се што е поврзано со традиција, со црква, со Библија, со Евангелие. и точно затоа се оди на тоа крајно да ја лукаво, меѓутоа и безобразно подло импутирање дека црквата е таа која што ги оневозможува правата и равноправноста на жената. Чисто сакав малце ова да се попрецизира. Дека е сосема спротивно и прават класичен спин од целата ситуација како фактички стојат работите. О, јас мислам дека како на, на дополнување, значи кога се отвара прашањето за родова еднаквост. Значи, во овој предлог закон и во контекст на родовата идеологија, значи под родова еднаквост не се подразбира рамноправноста помеѓу машкиот и женскиот род или рамноправноста пред законот помеѓу машкиот и женскиот пол. Затоа што со моменталниот закон за рамноправност помеѓу мажите и жените ова проблематика во нашата држава е абсолютно добро решена. Значи, под родова еднаквост и кога тие велат дека се за, дека ќе се залага за родова еднаквост, тие подразбира дека пред законот, пред државата ќе бидат еднакви и оние што традиционално по логиката на природата и здравиот разум се чувствуваат како маш имаат машки род, или и личности кои што се чувствуваат како жена и мас, женски пол е сега и сега заедно со овие објективно поставени ова идентитети рамноправни со нив односно еднакви со нив, еднакви со нив пред државата ќе бидат сите оние останати кои што ќе имат субјективно лично доживување за својот род подрод не се подразбира како што реков машки или женски пол и род како што ние тоа го знаеме. Зато и тие а, многу подлого употребуваат овој термин род и кога јас често го и вчера баш што том че, во едно друштво говоревме за за, за овој контекст, кога на пример ние говориме закон за родова еднаквост, 99,99% ,99 од тие што не слушаат, подразбираат во нивниот ум е така исконструирано тоа дека се работи за еднакво спомеѓу машкиот и женскиот род или машкиот и женскиот пол. Не, во овој закон воопшто не се работи за еднакво соносно рамнит е равноправноста и еднаквоста на машкиот пол и род пред законите. Туку се работи уште еднаш повторувам за тоа дека заедно со оние што се чувствуваат како мажи и жени еднакви пред законот ќе бидат сите оние што ќе имат своје субјективно доживување за себе си за својот род. Како тие сами се доживуваат себе си? Значи, за оваа проблематика имаме многу сериозни ова, студии, особено од Запад, затоа што на Запад е крајно активна оваа идеологија, но на овие наши простори, малце попу, популарно, како да кажам, неколку невладени организации, како се, коалиција за заштита на децата, така беше? да. да. Значи го го во неколку градови на нашата Македонија го проектираат филмот од Мед Волш Што е жена. Значи човекот е, изфрустриран од таа родова идеологија во Соединетите американски држави е, го отвара прашањето што е жена и прави документарец. И во тој документарец пластично, многу јасно, многу длабоко документарец <laughs> да, да, во моментот во светот, да. да, да значи Тамо се сериозно дадени одговорите за сите проблеми што во реалниот живот ги отвара оваа родова идеологија. И не случайно, ја ова со она што сакаше да го е, под, подлече архиепископот затоа што неколку пати го кажа тоа, значи, суштински су, од суштинска важност за нас како, како човештво, како представништи на човештвото, како христијани како членови на црквата, како македонци, како представници на македонската традиција, да го зачуваме оно што сме го примиле, да го усовршиме и уште посовршено, уште поблагословено да го пратиме како порака на следните генерации. А тоа е вистинско разбирање за тоа што е пол, машки пол, женски пол, вистинско разбирање и учествување во тајната на бракот, затоа што суштинското разбирање на бракот е најбитен темел за здравоста на едно обштество, на една држава. Кај што има слаби брачни заедници или нема брачни заедници, тоа општество и таа држава веќе сериозно а, си го поставува прашањето за својата инина. Кај што има сериозен брак, таму има здрави семејства, здраво потомство, кај што има сериозен брак, здраво семејство, таму имаме здрава црковна заедница, здраво општество, морални, функционални личности кои го подигаат нивото на општеството и на духовен план, и на економски план, и на културен план, <coughs> на секој друг план. И така, тоа што го, сме го примели од претходните генерации го усовршуваме и уште поблагословено го праќаме во едината. Но само ако го сочуваме тоа што е вистина, што е реалност И што се објективни нешта кои животот го прават таков како што е да има смисла и да биде жив. Небадиала хаштагот на собирот, да, да. е имаме должност. Да. Така. имаме должност, да. Так. Томче дали си игра на една карта, позната карта се вика забуна, нешто што луѓето како што кажа и отесивица не го разбираат. Што всушност е пол, а што е род во природните науки, а што во обществените? Uh, значи, најпрво да почнеме со природните науки. Uh, род uh, се подразбира најдобра и наједноставна дефиницијата на Крал Фоллине, uh, кој што вели дека род е групација од единки, uh, најчесто uh, слични или uh, многу, uh, многу слични или исти единки кои што живеат во ист хабитус. Значи, општот помеѓу себе се размножуваат и така натаму. Uh, да биде поблиску до гледачите, вие имате, пример, род на uh, кучиња или род лупус, и во него имате вид волг вид домашно куче, вид којот и така натаму, и тие живеат обштот меѓу себе, и подоцна се развиваат одни видови, од видовите имате вариетети, субспециеси и така натаму, и конкретен пример, еве, имате кучето кој што живее на Шарпланина, тоа е Шарпланинско куче, подоцна станал Шарпланинец, тоа е рот рот на кучиња. И кај човекот е малце по-комплицирано, значи ово е многу битно дека од самиот рот подоцна Карли не ја извели така наречената бинарна номенклатура, за да се знае точно кој животно каде припаѓа и се применува и во флора и во фауна и кај растенијата во ботаниката исто така. И тоа е фактички вовед во биологијата, основа на биологијата и систематизацијата. И подоцна малце се скомплицирала работата кај луѓето, односно луѓето бидејќи се мешале меѓу себе од разни раси, од разни ови, затоа не можел да се запази толку чист родот. Меѓутоа, нека луѓето со развојот на народот, бидејќи само добро е тоа што македонскиот јазик има таква жива, се уште жива етимологија, и се ние кој ќе кажеме кога ќе се народи родот, станува народ. Uh, и, значи, со народувањето на родот се развел народ. Uh, и ден денеска ние имаме, например, во случај во македонскиот uh, јазик, например, и старите наши така најчесно природат, чивсите од кој род си? И ти ке кажеш, јас сум од родот на Петковци, на Митревци, на тој на овој. Или, например, подоцни ми поголеми родови, како, например, род Мијаци, род Струмјани, род овој, оној. И uh, тоа се подразбира во природните науки што е род. Меѓутоа, нема никаква врска со секс нити со сексуална э, доживување со сексуални определби и така натаму. Значи тоа е група, э, биолошка жива група и номенклатура, односно принцип на класификација во обществените науки. Е интересно тоа што, например, имате исто така, меѓуто, битно е да се назначи дека и во обществените науки нема никаква врска со секс, и во обществениот живот нема никаква врска со сексуално чувство, сензационализм, ништо тоа. Значи, станува збор за конкретно поимање на нештата и овдека се двополови нештата. Значи, вие имате, например, не знам, да земе пример од економијата. Имате униполарен договор и двополарен, но со двопартитен договор, кај што две странки има. Или, пример да земете случај во меѓународното право. Uh, имате uh, некоја конференција се одржува и таму учествувале дали е тоа uh, едно поларна uh, или биполарна средба. Е сега немате мултиполарна, имате мултилатерална. Што значи е uh, двополово, Меѓутоа и во обществените науки uh, станува збор за uh, припадност на одредена групација. Нема никаква врска со и така натаму и uh, важно е да се каже дека и во граматиката кои имате родови, uh, најчесто тоа се злоупотребува дека еве во граматиката грамтиката нешто на пример може да е од среден род, може да е да, меѓутоа не во сите јазици. Тоа е битно да се назначи дека поголем број на јазици а, имаат а, машки род, поготово арапски, турски, тие големи например, во Индија, голем број јазици, милиарда луѓе, зборуваат јазици а, кои што имаат само еден род а така да многу погрешно е бидејќи цела вова комбинаторика со родови потекнува од граматиката меѓутоа првичното основно номинално значење и во биологијата и во природните науки и во општествените е дека а, родот нема врска со сексуалност, сензуалност и така натаму, дека тоа е класична класификација, припадност кон одредена група и најдобро тоа се осеќа во словенските јазици и во македонските, затоа што и неслучайно е избрано тоа така, бидејќи самиот збор рот е многу приемчив за словените, за сите словени и, и не за македонците. Бидејќи вие на еден шпанец, на еден германец, не знам, ако му кажете ген, он подразбира ген чисто само овој, ген што се пренесува преку митохондриите, преку ДНК. Ама ко ќе кажете вие род, а, тука се подразбира на многу подлабоко нешто. Еве конкретно на пример, нашите револуционери војводите Има леко карда. На кокардата пишува заслуги за поробената родина. Имате, на пример, припадност а, кон, а, кон кој род. Тој е од тој род. Во војската имате род и така натаму. А, конкретно Македонската револуционерна организација МРО а, има на својот печат за ослободување на поробената родина. И тој збор со род, родина му е многу близок на македонскиот народ. И затоа да се не е тука род ова, ова нешто нас не е познато, то и тука да се протне нешто што нема никаква врска со род и припадност на одредена група. Так. Значи, тоа е социјален конструкт. Значи, сами тони идеолозите, пошто има некој кумина така идеолози, повеќе ми да се ова психолози и психиатри, но можеби оно она лично што ја формирала ова идеологија Джудит Батлер која е филолог <laughs> и може би и баш таа со граматиката со граматиката <laughs> да, да значи род род во македонскиот во македонската граматика или, родот е граматички контекст е ова машки род женски род и среден род кога сакаме за за малот дете да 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 претизираме значи а, тој социјален конструкт таа субјективност тоа лично доживување. А, се извинувам ти може можеби сакаш нешто да ме прашаш. Да. не се надоволува да, да, така значит, што во контекстот значит, на тоа што да значи. темелот на целата ова идеологија е субјективизмот. Так. А јас а, кога неколку пати внимателно го гледав филмот што е тоа жена и се водителот на филмот разговара со еден психијатар кој е припадник на ова родова идеологија и сега тој а му поставува прашање за тоа што е вистина. Ислам, за, објек, за, за, за објективно осознавање на нешто такви какви што тие се. Тој избегнуваше а, да прифати дека постои, постои нешто што објективно е вистина. А ке видите, доколку сте огледале филмот, дека многумина што му одговараат во рамките на Соединетите Американски држави кога он ќе праша што е жена, многумина му одговараат во рамките на таа идеологија, тоа е моја вистина, моја вистина. Значи, тамо ова идеологија овозможува субјективно доживување на нештата без одговорност за објективноста и реалноста во која се наоѓа таа личност. Многу интересно кога Мет Волш замена во едно, ајде да кажам, примитивно под наводници, не знам кој е денеска попримитивен, иако примитив на англиски значи и оно што е оригинален и така на тому, кога от отиде кај едно ова, афричко афри, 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 племе и кога ги поставуваше овие прашања, тие му се смеја. Зошто? Затоа што во нивниот бентален склоп, а, во нивниот начин на рассудување, пости постои објективност, постои вистина и таа е таква како што е. Доколку ние се умислиме и доколку ние енегираме реалноста таква како што е и вистината така како што е, ние заминуваме во ментално душевно заболување. Значи, тоа е еден за... зачеток на едно сериозно ментално душевно заболување кој води кон личност личностно личносно расстройство и таквата личност, значи, за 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 оваа проблематика може и психиатрите да говорат, па и ние и духовниците, затоа што многу често се соочуваме со личности кои доживеале таква една состојба. Значи, таквите личности од ред причини, надворешни или внатрешни, социјални, психолошки, па взимање на некои субстанци, доаѓаат до состојба кога во нивниот ум нема можност за реално, објективно разсудување, Тоа е страшно. Знаеш дека сега ќе те обвинат за говорно омраза, така? не знам, јас говорам во однос на тоа што науката вели и со што јас се скоро се кој ден се среќавам. Значи, јас ово не го говорам за луѓе кои се идентификуваат со некако ваков или онаков род. Говорам за луѓе кои имаат проблем во однос на тоа да функционират реално во реалноста и да изградат пристап за објективно расследување и живење или отварање за вистината за таква како што таа е. И сега ако ние како личности, сега да, да конкретизирам, ако ние како личности, го ја прифатиме оваа идеологија. Значи целиот свет э, заминува во една состојба на тотален субјективизам. Повторно тим имаат американците <laughs> да прават еден документарец, многу краток, многу краток документарец э, кога Учителката го праша ученикот колку е 2 плюс 2 и тој и вели 22. <laughs> и сега таа вели, не, не, не може да биде 22. 2 плюс 2 е еднакво на 4. И таа ги, го, ги, ги поканува неговите родители и така натому. И тие доаѓат и сега таа се надева дека родителите ќе обрнат внимание детето да, да, да го активира својот осет за објективност, вистина, особено математиката, тоа, тоа нема, не е тоа уметност па да имаме некои субјективни да значи таму нешто се така доаѓаат родителите и го оправдуваат своето дете потоа одат кај директорот и се жалат на настаничката и така ратам се да не ви одзема многу време значи ова идеологија и овој пристап кон животот е крајно деструктивен Значи, јас сум ги истражувал и корените на, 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 на оваа идеологија. Значи, Ова идеологија има за цел, значи, да создаде, ова со крајна одговорност го говорам, обескорените луѓе, значи, луѓе без корен, без осет за традиција, без осет за одговорност кон себе, кон својот живот, кон својата личност, кон својата духовност, понатаму, штом ти не можеш да бидеш одговорен за себе си, тогаш не може да бидеш одговорен и за другиот до тебе, конкретно не може да изградиш една здрава брачна заедница, да не говорам за семејство, да не говорам за за општествена функционалност и така натаму и така натаму. Значи формирање на едни флуидни обескоренети личности. Е сега, која има таа цел? Зошто некој сака огромен процент од човештвото да бидат вакви? Тоа е веќе на друга Те, ова, ова те, тематика и проблематика која завлегува во контекстот на глобалните политички прашања. Се сложуваш со последиците кои што ќе произлезат доколку ова стапи на сцена? Да, и последиците тоа е битно да се назначи, затоа што многу луѓе не ги разбираат. Ја во лични разговори имам разговарано. И ви добро, бе, нека си бидат што сакате, не им се мешам у спална и ова и она, затоа што најчесто се поистоветува ова борбата за родова еднакво со LGBT движењето, тоа то е различни работи. Последиците, значи, се девастирачки. Конкретно, што можеат последиците да, да настанат? Може да настане прво и основно парализирање на обществото како такво не зборам македонското општество, било кое, до американското, германското. А, парализирање на општеството како такво да не може да функционира. А, потоа второ што ќе настане, ќе настане тотална девастација, рушење на државите, а, како хиерархиска поставеност, поготово кревка македонска држава како што е многу лесно ќе се уруши, доколку тоа биде не дебоже прифатено. И третата работа што ќе завладе комплетно белата чума, така наречена бела чума, односно растурањето на бракови и нерадјањето на деца, тоа ќе се шири како зараза. Ние затоа што сега гледаме во услови кога имаме многу добра херархиска поставеност и многу добро решени меѓуполови односи, па гледаме дека се помале бројот на бракови, се помале бројот на новородени деца и така натаму е првачиња сега разбрав дека за 60 и нешто посто паднал бројот на, на првачи, може да замислите ако ова се усвои и ако биде норматив, обществен норматив, тоа ќе биде девастирачки. Меѓутоа, за да биде поблиску до граѓаните, веќе ви кажам конкретни случаи што од Канада, еве например. Во големи градови во Канада, мислам дека во Ванкувер беше конкретно, се случува ситуација да учител, т.е. наставничка во поголеми дел, оделенија, не знам, четврто, пето оделенија таму, и го прашува детето нешто и детето не одговара на прашањето, почнува да вие. Да. Вие рика, нешто, животински звуци испушта. Да, животински звуци испушта и наставничката го прашува, кажи, одговори, тоа се посилно вие прави гала, лама и наставничката зима. И го извад, го прка од час, затоа што им пречи на другите деца. Родителите покренуваат тужба против него, затоа што таа ги нарушува... Против наставничката. Против наставничката ги нарушува неговите, внимавајте се, неговите родови права. Да. Затоа се чувства како волк, како мечка, не знам, и оно си има право да си рика. Тоа е неговиот начин на говор. А, имате друга ситуација каде што е веќе изгубен судски процес, судски спор, а, мислам дека исто и тоа во Канада е. А, каде што а, наставник, а, а, мислам по физичко, има таму одредени тоалети каде машки, каде женски, нешто, имаат и за овие среден род, не знам како е таму, меѓутоа детето нема тоалет да оди. И оно трпи, трпи во смисол дека физичко не беше шиката ќе оштети, и го прашува наставникот зашто трпи, зашто не одиш во тоалет, затоа што вика нема соодветен тоалет за мојот род. Mm -hmm. Е, кој е твојот род? јас сум по род куче. или мачка. И добро, како сакаш туалет? Сакам да има песок, да копам, па да извршам нужда во песок. И бидејќи нема таков тоалет родителите го тужат училиштето, клубот, наставникот, тоа штети, оштети, лјадници, евра, долари платјат и така натаму. И то буквално го парализира обшеството, го девастира, не може да функционира. И може да замислите, се сега се затвара училиште, се затвара кошаркарски клуб, затоа што нема тоалет од песок, детето да рије во песокот. Льпчо, може ми... Само ќе да, мора да, да направиме кратка а, пауза за рекламите, ќе зборуваме за повеќе ке, теми. Ке, мора се, пошто да се надоврзам до ова, со, со Да, Ке се надоврзаш да, во продолжението, ке зборуваме и за моментот кој што мене лично ми изгледа гледано вака и мајки предвид со кого си имаме работа, а си имаме работа со ова вада, дали ова еден дефокус дигресија, сега јавноста ние цела Македонија да се занимаваме обштеството со нешто што не треба, при тоа тие протегаат и пробутнуваат нешто што се вика уставни измени, сето тоа што го знаеме за Кирен каде не се зборува и Мерко ќе заборавиме каде заборавим, да? иде. Значи имаме уште многу теми тоа за отворање. е димна бомба, а ова е нешто што сега да помине. Многу димни бомби, тоа е и класика на дестување. Значи имаме уште многу теми за отворање со нас се Томче Ширков и Отец Ивица. Се враќаме веднаш по рекламите, останете со нас. Се враќаме во за или против мои гости се отец Ивица Тодоров и Томче Ширков. Сакавте да реплицирате на нешто претходно, дали децата се всушност она мета на целата Го, приказка? Го Готвори тоа Томче, значи да, има студии околу тоа за родов идентитет конкретно во Канада, во Соединетите Американски Држави, во овој филмот што е жена, конкретно има едно сведоштво за личност која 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 себе сите доживува како волк. Значи тој е, тој е родот што го избира, да се чувствува, се чувствува како волк, и е волк. Е сега, а јас предпоставувам, но сигурно гледачите кои не гледаат и вика што зборуваат овие луѓе? Кои се овие? Јас сум Нокен, волк, не, мотор. А ти се Ама не си по така. Не. <laughs> не си. Е сега, вака, значи сето ова што го зборуваше пред малку Томче, и штоа што нашите сограѓани во многу градови на Македонија може да го видат од, од, од документариот од филм «Што е жена?» за тоа што се случува во Соединетите Американски држави во Канада, тоа го има во предлог законот за родово еднаквост. Конкретно вака, член 4.6. Жени, мажи и лицата со разновидни родови идентитети ги офаќат и лицата до 18 годишна возраст. Значит, малолетници, тоа значи малолетниците. тоа значи, тоа значи, како што е на Запад, доколку а, некој малолетник а, поради ред психолошки, социјални контексти, да, да не, да не ги набројам сите, а, подлијање на оваа идеологија и така натаму, себе си започне да се доживува на друг начин, во, од, од контекстот кој што реално е тој или та и така натаму. На пример, на запад, сум дека Томче е многу по, после тоа да ме надополни, на запад им се овозможува промена на полот при што операцијата е ја плаќа државата. На пример, ако некој девојче сака да стане машко или некој машко сака да стане девојче, операцијата за промена на полот, значи иа плаќа државата се не знам тука како они тоа мислат и кај нас да го направат, и при што родителите немаат право иако То децата да се малoлетни иако децата so. се малолетни да влијаат врз изборот на своето дете во однос на тоа кој род тој ќе избере е сега значи порано а, беше со, со со операциона промена на, со, со промена на пол со преку so. операцијата 그нату но сега со а, новите како да кажам, джендер моменти на родовата, на джендер родовата идеологија, идеологија сега не мора да се да се менува родот со операција, само со тоа што личноста ќе декларира без разлика на биолошка возраст. Само со тоа што ќе декларира дека се чувства така и така, тоа треба да биде прифатено како објективна реалност и за луѓето на ова, вон контекст на на таа личност. Понатаму, Член 4.7. Жени и мажи, значи, ова, ова дефиниција за жени и мажи, се однесува и на трансродовите лица кои така се идентификуваат. Тоа значи дека е, машко прифаќа и субјективно себе се доживува како жена, објективно во рамките на државата станува жена. И целата држава, целата државна институција, целото општество, таа индивидуа треба да доживува како жена во рамките на овој И може запад. да плива за машката репрезентација. И може да, како е што е на Запад, има веќе проблем. Така. Многу жени тука реагираат во на таа нерамноправност со транс, о, транс мажите, односно транс жените, о, кои станале жени, затоа што тие не можат да учествуваат, да се надпреваруваат заедно со маж, кој се доживува себе си како жена и тука има еден куп други злоупотреби. И уште член 4.8. Лице, лице со разновидни родови идентитети. Значи, е секое лице кој не се идентификува во бинарните идентитети на маш и жена. Значи, тука не ги набројуваат родовите идентитети. Значи, тоа има безброј. Колку луѓе, толку родови идентитети а ги офаќа и трансродовите лица, транссексуалците, интерсексуалците, родово небинарните лица и така натом, Доп, до, дополнувајќи ги со овие. Значи, тука се отвора можност за тотална субјективизација на само себе доживувањето. Значи, сето ова го возможува овој закон за родово еднаквост. И сега, јас отворено ги повикувам луѓето, без разлика дали се чувствуваат како верници, дали се христијани муслимани дали се ово или она и така натаму но луѓето особено од интелектуалната фела е, е, од медицинската фела социолози психолози, психолози психиатри и така натаму сериозно сериозно да, да го прифатат предизвикот на овој предлог закон за родова еднакво затоа што со прифаќањето на овој закон ќе биде загрозено целото општество Целото што ќе биде загрозено и ќе биде загрозена суштината, реалността на она што ние до сега сме го разбирале и сме го доживувале како вистина, а вистина која со јадници години е докажана дека е таква како што е. Имавме. Една ситуација се викаше корона, знаеме кој профитираше од тоа. Дали ова и позадината на сето ова, според многумина, како што мислат, сепак е фармацевската индустрија. Тука не зборуваме за милиони, зборуваме за милиарди, тешки милиарди. На страна, оние глобални теории, нели, кои што се околу намалувањето на бројот на човештвото и сето тоа. Но дали на крајот на краиштата, е, добро го познаваш ова поле, сепак на крајот на краиштата стојат тешките, богатите, да не речамо ние што вадеат со светот фармацевски компании. Па да, конкретно, например, се поврзува е, одредени активности на одредени фармацевски фирми. сега не ми сакал да ме тужат да спомнувам имења. Меѓутоа, конкретно и со многу големи јаки фондации се поврзува со Блек Рок и така натаму. Е, да, на крајот на денот во играта се пари милиони, милиарди. Е, сега, главната поента е што основно за вртењето на парите е да се доведе да настане ситуација на декриминализација. Декриминализација на она што до скоро било злостој против човештвата. Најголемите криминали е, например, вие да му и отсечете, односно извадите е, здрави органи е, на човек или Прост, на дете. што те прекинувам, да? Маск, е кажа, предложи ќе се бори за тоа, секој родител што ќе дозволи промена на пол на собственото малолетно дете да добие доживотен а, затвор, истото го тера и десантис, така што ова не е нешто ново што го зборуваме, но се, се е реално, нели? Па тоа е, тоа е многу одамна така, со илјадници години, значи конкретно стрнување на здрави полови органи се подразбира под кастрација. Кај жената, тоа е да се произведе нимфоманк, односно сексуален роб, а кај мажот е да се произведе евнух, односно послушно некое бесполово битие. И тоа да речеме насилната или кастрација предизвикана од заведување, со илјадници години подлежало на смртна казна. Ако вие излажете дете да го кастрирате на превара на лага, тоа подлежало на смртна казна. И ден денес во арапските земји, мислам дека во Саудиска Арабија, во Пакистан, ако вие излажете дете да го кастрирате, поготово кој е девојче, за да го кастрирате за сексуална рубинка, вие подлежите на смртна казна. Значи, во многу земји во светот, денеска во 2023, тоа е, да речеме катастрофален криминал. Е, сега, главната поента е за да се дојде до парите да се направи декриминализација, односно легалитет на овие поимови. Да може да се вадат здрави органи на млади луѓе. Е, се не знам како планираме ние тоа во Македонија да го изведеме, затоа што ние немаме пари за болни органи операција да вадиме. И најчесто операциите ги вршиме со СМС, со пораки, со донации. Ги спасуваме децата или не ги спасуваме? Е, најчесто не ги спасуваме. Да. За доцниле парите, за доцниле средствата. Е, сега, ние немаме пари да извршиме операција за вадење на болни органи, како ли планираат да изведат здрави органи да вадат. И тоа е треба да го платиме како буџетски дополнувачи на буџетот, тоа не знам како планираат да го изведат. А тука се милиарди. И сега втората декриминализација што е многу битно да се направи е хормонална терапија. А хормоналната терапија, како што знаете, е многу скапа и што е многу битно предизвикува страшни катастрофални последици и е иреверзибилна, односно неповратна. Што ќе рече дека А кога ќе прими а, детето, најчесто станува збор за дете, тоа се вика а, конвергентна терапија, да конвергира од машко во женско или во некој некаков род, и оно а, не, му се нарушува, значи прво имунитетот му паѓа. А второ настанува крајно низвотупутерување на локомоторниот систем, на коските и на мускулатурата. На женско има карлици, она природно ја шири карлицата. Они мора да преземат зафати механички да намалуваат има Адамово јаволко, мора операција на грлото, гласни жици тешки комбинаторики. И од кој ќе испие хормоналната терапија, тотално се нарушува а целиот локомоторен систем, делува на психата и најчесто таквите деца во голем процент, не знам колку 30% прибегнуваат кон самоубиство. Кога ќе свати што направил дека е ни машко, ни женско ниво, прибегнуваат кон самоубиство. Меѓутоа, за жал, ние знаеме веќе многу земји конкретно предничи Калифорнија во тоа, мислам дека и во Милвок имаше, мислам дека има случаи во Шведска и така натаму, каде што веќе се прават операции и И, uh, тоа се огромни пари и децата се чим има мал uh, проблем некој психолошки дете го оставил дечко го вика а па тебе може да остави затоа што uh, ти не си девојче ти си во машко во женско тело и ти е финти и само за да прибегне кон хормонална терапија и што е уште пострашно uh, се отвара уште еден момент на декриминализација на хормоналната терапија односно на стероидите во спортот Затоа што на пример ако до сега еве фатат некој на пример тркач на 100 метра, дека се боцка дура во дека дура во и он го дисквалификуваат затоа што зема стероиди. Сакај рече ај извини, ја не се боцкам за да трчам побрзо, а ја се боцкам за да бидам поубава жена за да ми се врати женственоста естрогените хормони, и он ги си победува, си трча за 9 секунди. Так. Тотален хаос тука настанува со таа цел што ќе биде легално, ќе не мора да ги платја, да речеме, хормоните 50.000 евра, ќе купи како терапија, односно на рецепт, ние ќе му ги платиме, ќе оди ги, си ги земе на рецепт. Предупредивте и во вашето писание кое што се споделуваше многу на социјалните мрежи дека uh, овие работи ќе потикнат силни обштествени судири и проблеми меѓу луѓето, бидејќи менталитетски и сето ова, ова е научна фантастика за Македонија, како и многу работи. Зошто не не остават едноставно да порастнеме и ако доаѓаат тие работи, веќе нека дојдат по благо, како што дојде и многу други, туку вака наеднаш некој ја втурнува Македонија, македонското обштество во оваа ова, приказна. Ти си водител, ја не су водител, но ќе ти поставам едно прашање. Кој тоа е наметнува игра? И кој тоа нас не не остава на мир? И зошто? Дело од глобалната шема? А така? тоа е, па стов... никој да. оде во Македонија не, го, не ја отвара оваа иницијатива. Таа иницијатива е отворена преку неколку невладени ова организации тука во Македонија, кој има влијание врз неколку, и некоја политичка партија, се да не именувам и така натаму. Добро, власта да не се лажеме. Па, добро се са, са, знае кој са, е на власт, да, така натаму. А, значи, а... Никој нас нема да не остави на мира затоа што во овој свет нема празен простор. Значи, во овој свет се води духовна битка, војна, сериозна духовна војна во која има многу битки. Ова е една од битките. А, а тоа дека а, да не остави никој да порасне. Значи, ако пораснеш ќе бидеш свој. Ако бидеш свој, тогаш не може некој да те манипулира, ќе созреш. Так. Значи, многу е полесно, она, како, како едно мало дрвце, кога дрвцето е мало да земеш да го скршиш, ако порасне дрвото... Аналогија со децата за кои што... Па и за децата и за обштеството. Но сакав да, да пошто ело маз го спомнавте, тој на Твитер постираше дел од, од припадници на родовата идеологија, ЛГБТ ова парада ли беше така натаму, каде што ти извикува а, дека некој кој треба да биде следен се децата. Сам парафризирам, не можам точно да се сетам како беше. Односно, доаѓаме по вашите до, деца. Доаѓаме по вашите деца. Благодарам тоа. Така е хаштагот, да. Да, доаѓаме по вашите деца. Е сега. Значи, по моите нема да. значи, сега а, во рамките на оваа родова идеологија, Јас да не ги читам сите овие точки, так. кои се карактеристиките на родовата идеологија, но едно од главните карактеристики е прифаќање на раз, различните сексуални склоности. Е сега вака. Ти Ако... знаеш дека не удар на удар на новата шема со трансгендерите се токму и ЛГБТ заедницата е удрена директно, конкретно и тие се наоѓаат под притисок значи... на оваа нова идеологија која што е буквално понова од сето. Вака, ја можам да, да. да претизирам, да пошто се занимавам околу оваа проблематика. Да конзервативните и традиционални веќе хомосексуалци, значи они класични хомосексуалци, секогаш имале луѓе кои имале вакви или онаква сексуална ориентација во историјата, зошто и како тоа е една ова друга тема и така натаму и така натаму. Значи ова се родовата идеологија нема врска со хомосексуализмот. Нема врска. Ова е нешто што е крајно крајно проблематично гледано од сите аспекти на достегашното искуство на човештвото. Значи човештвото никогаш не било ваков проблем. Значи сега при фаќа, прифаќање на различните сексуални склонности. Сега вака. Значи а, имаме луѓе кои функционираат во рамките на она што ние го разбираме како нормално и имаат нормални сексуални или полови склоности. Дека плюс минус не знаеме што е тоа нормално, но има и ненормално. Значи, има и а, сексуални склонности кои се крајно проблематични. Имаме на секој збор знаеме перверзни... дека сме не да. говорот да. мраза. На пример педов... За замислете сега ако се да. ако се отвара можноста да се прифати сексуалната склонност за малолетни деца, тоа е педофилија. Значи, ако човештвото реши тоа да го закони, тогаш каде оди ние како човештво? На, на, кој степен на еволуција сме ние? На кој степен на духовно осознавање на вистината, на реалноста? Кои се нашите плодови на здравост, на убавината, на оригиналноста на постоењето? Јас овие филозофски прашања ги поставувам. Јас како некако теолог, пред се, да. како филозоф и како естетичар влегувам во оваа проблематика. Но и водиката јако го постави така, веќе мета на удар пред комисија за антидискриминација. Дака сега види пред да влеземе а, вича, во студиото испадна како Значи, види, да. а значи Христос вели вака: Кој сака да биде мој ученик, нека го земе крстот свој и нека трне по мене. Так. Тоа значи дека секој од нас го носи својот крст. И сега а, суштината сега на нашиот живот во овој свет. Говорев пред малку за таа духовна војна и многуте духовни битки во оваа духовна војна помеѓу доброто и злото помеѓу вистината и лагата, битно е човек што ќе избере, Лјупчо. Што ќе избере? Дали ќе, го, дали ќе избере вистината или ќе избере лагата? Дали ќе го избере доброто или ќе го избере злото? Дали ќе го избере нормалното или ќе го избере ненормалното? Јас постира сега ова што е од нашата поместна црква околу повикот за 29. Е, еден напишал, го репостирал и напишал докрај не разбирам за што се случува, но знам на која страна сум. Okay. Значи, веќе луѓето од внатре, интуитивно, разбираат дека се работи за нешто крајно проблематично. Нешто што оди во суштината, во коренот на нашето битисување како луѓе. Так. Не мислиш еве за крај нека биде тоа на кусоти тончо ќе го замолам подолго дека ова е еден вид на дигресија е дефокус од сето оно што ни се случува. Обштеството е обременето, особено со овие безобразни, тотално непотребни, диктаторски, наметнати уставни измени. Зборуваме за Бехтел кој што веќе го снема од радарот за тоа што се занимаваме со уставните измени, се занимаваме со мерко, со корупцијата, оно што се рак храните на македонското обштество, оваа гарнитура која што на заминување остава кукавиши јајца. Дали може би и ова го остава како кукавиши јајце, овие предлог закони и се, дали ова дефокус или пак дефокус овие други работи? Не, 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 е не, е значи, не вака, нема, има, нема да. и дефокуси, но има и нешто кои, например, корупцијата е сериозен проблем во така, нашето така, да. и, и, по мене со, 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 со ист набој на деструкција како и овој закон. Значи, таму кај што има корупција, не се надава и наиднина. Така, што знаете што се 30 милиони? Така. <laughs> да не отвараме да. сега теми, значи, реков предмолку, секој од нас, одговара пред својата совест пред твоја својата свесност одговара во однос на е, луѓето околу себе одговара во однос на овој свет и одговара во однос на Творецот многу да. е битно што ќе избереме многу е битно значи така. тој е суштински аспект е сега доколку со ова завршуваме така да. значи од моја страна доколку еве упатувам повик од моја страна и како православен христијанин, и како свештено и како македонец, и како маж, и како родител, и како човек што го сака овој свој народ, сета ова Македонија, повикот е овај, доколку ја избирате вистинската страна, страната на вистината, на доброто, на нормалното, на здравото, на животот и иднината, вашето место на 29.6.2023 година е пред платото на Соборниот храм Свети Климент Охридски. Таму сите да засведочиме дека веќе не сакаме некој да си игра со нас и дека ќе почнеме ние како созреани личности и како созреан народ и како... и како автокефална црква и како воиднина и достоинствена држава, ние суверено да се ги земеме нештата во однос на нас во своји раци. Так. Томче, дали мислиш дека ова е дефокусово ова што не се случува или е делот оние девијации кои што постојано го напаѓаат ова и онака кревко обштество разорено на сите страни од многу страни? Так. Има и од двете вистина. Моето лично мислење е дека да е театар, А затоа што може би се е свесни дека нема да ова во Македонија. А, затоа што ако ништо друго муслиманите се ептен против ова, ама они се буквално на линија на јас граѓанска. за слушам брат Томче со тебе затоа што јас не слушнав ни еден глас. Да, исламската верска заница се, се, заедно со македонската православна црква и останатите е се против но јас ние ние интелектуалци не слушам дека нешто реагира. Да, е па тоа што тоа ми беше поентата. Сакам значи да прецизирам дека ние треба да бидеме свесни а, дека кога помина северна после се лесно ќе поминува. Значи северна не помина. На таа карта игра? Да, ние знаеме дека северна не помина, а да. они го терат како да помина. Е, да, Северна пазари си печатат, прати, прат, веле предаст криминали за кои што е предвидена долгогодишна затврска казна. И на тој принцип они терат, односно мислам дека терат по принципот АПП, ако пројде, пројде. Ако не пројде, супер, ќе му ставиме жежо на тие следните што ќе дојдат, па они нека се кршат глава. Ајде да не видат, да не може да пркнат. Значи, са овој закон кој ќе го дадете, тоа ќе се шири како зараза. Кој ќе може да најде решение после овој закон? А ако пройде... Проската е, фарлена, е, так. е така. да. Односно, духот е излезен од да Аладиновата ламба од шишот и после врати го. Дедо ми Бог да го прости, веле бе сине, вика, еден будала ќе фрли камен во бунар, после сто паметни не може да го извадат. Е, по тој принцип одат. А, меѓутоа, што е поентата? Поентата е дека играта е многу подлабока, односно не е играта македонското обшество. А, а значи, а, како што во предходната точка говоревме, дека се има една обшта глобална тенденција за декриминализација на криминалите, меѓутоа има и глобална тенденција за криминализација на светите нешта, возвишените, торжествените нешта. Значи, вие имате криминализација и се почесте криминализацијата од овие групи глобална криминализација на поимот мајка. Таа веќе не била мајка, таа била производител на нови луѓе. Знаете, производител на нови луѓе. Таа веќе Мавичка лента тоа. Нешто така. Таа веќе немала матка, односно родилни канали, него имала предна шуплина за производство на дете предна шуплина за производство на дете. Нема ноторни глупости, значи. Е сега, ако одиме и на пример имаат они криминализација и сатанизација на секој возвишен поим. На пример, вие ако кажете, јас сум достоинствен маж, се гордам со својата мажественост. Како ве се гордеш со својата мажественост? Не може ти да се гордеш. Ти немаш пенис. Ти имаш преден мускул, родово неутрален мускул, како се вика таму. Не, глупости да, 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 да. Тоа се ноторни глупости. Е сега, главната поента е од каде потекнува ова? Значи, многу луѓе имаат кршено копје ова, научници сериозни, психолози, психиатри, и тие се занимавале дали ова родова идеологија потекнува од класични болести. Односно, дали потекнува од есен диагноза, шизофренија, манија и така натаму, односно психолошки нарушувања, меѓутоа се дошло до заклучок дека психијатријата овде кренала раце. И а, докторите кренале раци, психолозите и така натаму, и најчесто ваквите случаи, поготово во случаи кои што имаат мултиполарен родов идентитет, или тоа се вика мултиполарна личност, А, односно, час се чувствува маш, час жена, час дрво, час пеперутка. И најчесто тие што барат, личности кои што барат да им се обраќа со множина. Вие. Вие, меѓутоа, не вие како ројалити, како вие ваше височество, не, не, него а, вие кои што сте повеќе. Повеќе личности во едно тело. И тука веќе психологијата крева раце, не се сретнала со ваков феномен, и тие ги препушта на црквата. И главната поента е што црквата многу долго се занимава со оваа проблематика и а, тука веќе црквата приоѓа кон а, молитви, а, кон а, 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 светеле и миропомазани и така натаму, меѓутоа станува збор за, биде ши, запозната со за широк јавни маси, тоа е веќе екзорцизам, односно а, а Значи дека главната позадина на таквата длабочина, кога едно тело има повеќе личности, а не може да од оваа природа од овој свет. Значи дека тие личностите тука треба добро да се размисли од која природа се тие личностите. Говор на омраза знаеш дека ти се подготвува По, сам пријава. Говорете мој, ова ја не сум го измислил, го пишува во Библија. Јас да. се што да прам го пишува во сите свети списи. Го пишува во Куран, го пишува во Значи кога едно тело се знае тоа то е факт. Едно тело може да има една личност. Ако едно тело има повеќе личности, се наметнува прашањето чиви се тие личности и дали се тие овоземни личности, од каде доаѓаат тие личности. Во тоа светло треба да се разгледува и а, целата идеологија која што залага дека едно тело може да има повеќе личности. Предпоставам ќе бидеш дел од протестот. Да, секако. Јас ќе ве следам. Само ма, да не емисија. заборавам, а пошто многу луѓе ми го поставиа прашањето за тоа што е жена. Е, замислете кога сме дошли ние на тоа дере. Да, да разговараме што е жена, само сакам да кажам дека филмот ќе филмот што е што е тоа жена, ќе се митува во Скопје на 36-ти во 19 часот во домот на културата Димитар Влахов во автокоманда. Гази баба. А, да, општина да, Гази баба во автокоманда за а, биде во организа организација на коалиција за заштита на децата и манастир односно фондација Елеуса, така да погледајте го, да не мора да го барате по интернет и секако дојдете на протестот на платото пред соборниот храм. Така, јас ќе ве следам, имаме мисија во четврток. Ви благодарам што бевте мои. Благодариме на поканата. Благодариме на Се надевам дека бевме интересни и полезни за слушање. Така, ви благодарам што денес. Ми беше чест. Благодарам и вам што бевте со нас и имајќи предвид што се се случува околу нас Чувајте се и вие и семејствата. Да. Многу.